65-годишниот Гаврил Дж од Беровското село Смој Мирово денес почина на улица во Скопје пред влезот во државна болница. Гаврил, кој утрово таму отишол на преглед, не успеал да стигне до лекарот. Во тоа го спречил срцев удар кој човекот го доживеал на само неколку чекори од амбулантата. Ударот бил исклучително силен, па човекот починал на лице место, а сите напори за негов спас биле безуспешни.